Веројатноста дека кардиологот Сашо Николов ќе биде кандидат градоначалник на Штип од Социјалдемократскиот сојуз од синоќа е реалност, а одлуката се темели на многу основи. Го сондиравме мислењето на граѓаните. Сите тие информации заедно го дадоа податокот дека актуелниот пратеник Сашо Николов е најдобриот избор на или најдобриот кандидат за градоначалник за општина Штип. Лице кое што достојно ќе ја претставува општината и ќе го даде својот допринос во развојот на општината. За разлика од опозицијата која што сѐ уште се двоуми, сѐ уште се бори со тоа да најде соодветен кандидат. Немаат можност и немаат соодветен кандидат, нити имаат што да понудат на граѓаните во овој момент. Пред да го кажат последниот збор, социјалдемократите спроведоа серија од граѓански анкети, а резултатите беа идентични. Најмалку пет телефонски и теренски анкети беа спроведени во последните два месеци, а резултатите потврдија дека во моментов Николов е најкредибилната личност од партијата за градоначалник на Штип. На сето ова доаѓа и неговиот професионален кредибилитет, што беше пресудно одлуката да биде едногласна. Но што за номинацијата градоначалник од неговата партија мисли доктор Николов? Привилегија и задоволство е да бидам кандидат за градоначалник на град Штип. Тоа е град кај што сум се родил, кај што сум се развивал и град на кој што му должам да направиме еден голем исчекор напред кон метрополите во Европа и големите градови. Штип заслужува максимална работа, заслужува максимално посветување на своите граѓани и мислам дека со оваквата кандидатура ми се даде шанса и чест и привилегија да добијам шанса да го водам овој град. На два дена пред завршувањето на рокот за пријава се очекува и одлуката на ВМРО-ДПМНЕ, но оттаму сѐ уште тактизираат. Без оглед на одолговлекувањето, најверојатен ривал на Николов во декември ќе биде пратеникот Иван Јорданов. Меѓу двајцата во парламентот досега имаше неколку жестоки дискусии и реплики, а без малку е сигурно дека теренот на вербалната пресметка во декември ќе биде Штип.